Песна во чест на загинатите во кочанската дискотека објави музичарот Коста Митрески од Охрид, кој денес ја достави и до М-Нет телевизија. Песната тој ја напишал како личен израз на болка, но и надеж дека истата ќе допре до срцата на многумина. Длабоко потресен од денот на трагедијата, во изминатите денови тој решил да создаде дело по кое Македонија ќе се присетува на прерано и невино загинати животи. Истата е напишана на англиски јазик и во превод означува „Однесете ме каде летаат“. Како и сите во земјава, длабоко ме потресе трагедијата што се случи на 16 март во Кочани. Во обид да се соочам со тагата и молкот што владееше низ цела Македонија, ја напишав оваа песна како личен израз на болка, но и надеж дека ќе допре до срцата на многумина, стои во пораката на Митрески. Она што дополнително истакнува Митрески е дека со песната тој им одавува почит на жртвите и нивните семејства, со што истата стана гласот на неговата тага. Со огромни чувства тој сочувствува со семејствата.